Добро ден за сите наши гледачи на Универзитетската телевизија и за сите заинтересирани за новините во врска со еден проект кој што Универзитетот Гоце Делчев го спроведува и е мултилатерален, а во него се вклучени и на некој начин граѓани ќе имаат бенефит, граѓаните од дел од источниот дел на Република Северна Македонија, поточно граѓаните на Пробиштип. Станува збор за проект кој што е наречен Биоотпад и кој во суштината има за цел да се воведе принцип на така наречен плакеј колку што фрлаш, се однесува, се разбира на отпадот. Со нас е магистр Васко Златковски, кој што го раководи овој проект од страна на Универзитетот Гоце Делчев и ќе ни каже до каде. Имавме скоро информации, господине Златковски, дека полека одмија во фазата во која што треба да се финишира целиот проект. Проектот плакеј колку што создаваш отпад, вистина дека навлегува во својата завршна фаза. Во досегашните две години имавме доста активности кои што служат како подготовка за оно кое што следи, а тоа е набавката на опремата која што треба да служи за обработка на органскиот отпад или отпадот кој што се создава при одјадењето и заедно со уште другиот дел на компоненти кои што влегуваат во создавање на органски компост е така наречената зелена маса или отпад од растително потекло. Во изминатите две години работевме напорно во создавањето на експертска база, при која што горцам на тоа да спомнам дека два од нашите професори при Факултет за природни технички науки се експерти во овој област, избрани за изработка на шема на движење на возилата кои што треба да го прибират отпадот после селекција на ниво на домакинство. И вториот е токму до областта на обработка на органскиот отпад преку така наречени компостери, тоа се автономни или самостојни компостерски единици, каде отпадот селектира на ниво на домакинство, се внесува во машината и после 40 до 50 дена добиваме органски отпад. Самиот проект сам по себе има огромно значење со оглед на тоа дека во нашата држава вакви искуства нема. Прв пат навлегува, а со оглед на тоа дека директивата на Европската унија, така наречена рамковна директива за отпад, налага на земјите членки, на сите они кои што претендира да станат нејзини членки, да вршат избор на отпад на ниво на место каде тоа се создава, во конкретен случај на домакинството. Ултимативна цел е преку овој проект да се наведат домакинствата да почнат со избор или селекција на отпадот во собствените домакинства, со што ќе го намалат изнесувањето на отпад кој што не може повторно да биде употребен или по ново македонски да се рециклира. Зошто е тоа потребно? Со постојувањето на регионалните депони, јавните комунални предпријатија од сите општини на територијата на државата, ќе им се наплаќа од страна на регионалните депони надомест за внесен отпад на депонија. Што значи, колку повеќе комуналните предпријатија ќе изнесат отпад од домакинствата, па потоа преку збирно место од општините и ќе го однесат на депонија, толку помалку ќе треба да плати соодветното комунално предпријатие на предпријатието каже што ќе се депонира отпад кој што повеќе не може да биде употребен. Со тоа постигнуваме две цели. Прво, ги намалуваме количеството отпад кој што сега загадува животната средина преку изнесувањето на депониите, а каде не треба да припаѓаат. Второ, тие количества отпад кои што сега се од органско потекло, на пример, од остатоци од јадења, а во летниот месец сведоци сме дека имаме огромни количества таков отпад, како што се остатоци од лубеници, дињи и било какви други остатоци, се внесуваат во машина и после соодветен третман од 40 до 50 дена добиеме материјал кој што може да биде употребен за прихранување на земјоделски површини, на паркови, зеленела и јавни комунални површини. Тоа е првата придобивка. Втората придобивка е намалувањето на емисиите на штетни гасови, претежно на CO2, NO2, NO и други штетни материи кои се извојуваат од моторите за внатрешно согорување, од возилата кои што моментално го изнесуваат отпадот од домакинствата, го собират и потоа го носат на депонија. Со тоа, самите граѓани придонесуваат кон зачувањето на животната средина, која што моментално гледаме дека екстремно се ни враќа како род, како животински вид, со тоа што имаме се поголеми екстреми преку зголемувањето на емисиите на стакленички гасови во атмосферата. Инаку, Универзитетот Гоце Делчев учествува во оној стручниот дел, подготовка на целиот проект. Меѓутоа, колку што знам, имаше испитување на тоа колку граѓаните се подготвени да ги прифатат сите овие новини, да го селектираат отпадот. Општина Пробиштип е овде вклучена. Какви се резултатите од таму? Дали се подготвени и јавното предпријатие, и градот, и граѓаните?
Некаде во ноември 2018 година експертскиот тим заедно со техничките лица на двата субјекти кои учествуваат во овој проект од нашата држава спроведува теренско истражување на ниво на 120 домакинства, при што преку соодветно структуриран прашалник добивме екзактни податоци. Утврдено е дека симулирачките податоци од националната стратегија донекаде се поклопуваат со истите или во најголем дел одговарат на проценетите, односно дека скоро 70% од отпадот кој што се генерира на ниво на се создава на ниво на домакинство може да биде рециклиран. Тоа е една огромна сума на отпад која што може да биде повторно употребена, независно дали во форма на органско ѓубре или во некоја друга форма. Со што количествата на отпад кој што комуналното предпријатие ќе го носи на регионална депонија значително ќе паѓаат. Од друга страна, тоа значи отвара врати за практична примена на законското решение кое што комуналните предпријатија ги задолжува да им врши наплата на домакинствата за она количество отпад кое што ќе го стават во кошничката кое што треба да биде собрана од страна на комуналното предпријатие. Што овој проект придонесе? Сега практиката е плакиме по метар квадратен собственост на површината, независно од тоа колку отпад ќе ставиме во корпата за отпадоци. Со овој проект, сите количества отпад кои што ќе бидат однесени и ќе бидат преработени, значително ќе го намалат количеството отпад кој што комуналното предпријатие ќе треба да го однесе до депонијата, со што ќе го намали количеството на расход, поднос на гориво, поднос на работна сила, амортизација на возило и слично, што во голема мера ќе ги намали оперативните трошоци на комуналните предпријатија. Со тоа ќе се створат сите услови. Сметките за отпад да се доведат до разумни мерки или до рамки на рентабилност на самото предпријатие, кој што треба да овозможи покривање на таковите трошоци со заработка во процент кој што ќе овозможи сервисирање на постојната опрема и создавање на фондови за набавка на нова. Е сега, рековме при крајот овој проект, кои се можностите за негово продолжување и за проширување на бројот на општини кои што би се вклучиле во овакво нешто и од кого зависи сето тоа? Соочени со низата од проблеми со кои што ги имавме околу набавката на опремата, зашто оваа опрема која што ја набавивме, со гордост можам да истакнам дека конечно после три неуспешни обиди за јавно спроведување повик за јавна набавка, Општина Пробишти потпиша договор за испорачување на опрема, инсталација на опремата од страна на еден од најеминентните произведувачи на ваковит опрема од Шведска. И очекуваме до крајот од годината машини да бидат монтирани, инсталирани и да се изврши соодветна обука на 100 домакинства во Општината Пробиштип, како и на двата угостителски објекта кои што ги има во таа Општина. Со тоа сметаме дека ќе заокружиме првата фаза на подготовка на локалното население, значи 100 домакинства, не мал број, и двата угостителски објекти кои што според созданијата создаваат значителни количества на органски отпад. Потоа ќе преминеме кон втората фаза, тоа е изработка на две студии, едната од економски аспект, а втората од оглед на од аспект на заштита на животната среда за тоа какви биле ефектите од редовното работење на комуналното предпријатие пред и после спроведувањето на активностите по овој проект. Со тоа општина Пробиштип ќе стане прва во државата која што ќе се стекне со практични искуства за начинот на организирање на работа на јавно комунално предпријатие. Второ, ќе биде прва општина во државата која што ќе има обучено население за тоа кој вид на отпад може да биде подложен на повторна употреба, значи да биде рециклиран, да биде компостиран, да биде употребен за практична примена и заштита на животната среда и на крајот со студиите кои што ќе бидат овозможени, ќе се овозможи практичен приказ на резултатите кои што Универзитетот Гоце Делчев заедно со Општина Пробиштип ги постигнали во спроведувањето на проектот во Република Северна Македонија. Преку трудот кој што треба да биде даден во признаено и реномирано списание со соодветен број на импакт фактор, ќе овозможиме Македонија повеќе да не биде препознаена како држава во која што не се спроведува одредби на Европската директива, а со само да тоа јавното комунално предпријатие во Пробиште ќе се стекне со доволно искуство за да може да осознае кои се тие техники кои што треба да ги пренесе на другите нивни колеги од областа кои што работат во доменот на комуналното уредување од другите општини во државата. И на крајот треба да подсетиме, Универзитетот Гоце Делчев е партнер во овој проект. Кои се другите партнери, кои се учесниците? Главни корисници на проектот се три општини од три различни држави. Едната е Општина Пробиштип од Република Северна Македонија, Општина Катерини од Грција и Општина Ермасоја од Кипар. Додека
две институции кои што служат како поддршка на првите три се Универзитетот Гоце Делчев во Штип за општина Пробештеп и сега веќе по новото име Пан Хеленскиот универзитет од Крит, кој што служи како поддршка на општината Јермасој и на општината Катерини. За крај само да напоменам дека вкупната вредност на опремата која што ќе биде инсталирана во Пробиштеп е негде околу 192 000 евра, што во значителна мера ќе придонесе за намалување на трошоците на самата општина, која што наместо да троши собствени средства за набавка на ваква опрема добива европски пари, кои што всушност се рефундираат на самата општина.